Северна Македонија станува најтрагикомична држава во регионот Европа, па и во светот. Сегашната власт и Министерството за внатрешни работи стануваат подсмев ни светот и ужас за нивните граѓани. Веќе неколку недели Министерството за внатрешни работи нема пасоши за граѓаните, а целиот свет го има информирано дека нашите државјани ќе се движат со истечени пасоши. Поминаа 3 месеци од кога истото министерство нема ниту регистарски таблици за возилата што се во процес на регистрација. И за да не биде сето ова доволно, министерството нема ниту екземплари за печатење на возачки дозволи и граѓаните што аплицираат им се издават потврда во хартија.